професоре, на преварот на факултетот за туризам и бизнес логистика секоја година оди во нова фаза на повисоко ниво, ова година се забележува. Што се случува денеска и која е идејата на целиот надпревар? А ова е меѓународен гастрономски фестивал кој што е во организација на факултетот за туризам и бизнес логистика. А каде што имаме учесници од во моментов 5 средни училишта угостителско туристички од Македонија. Тоа се училиштата од Гевгелија, од Штип, од Скопје, од Крушево и од Кратово. Исто така учествуваат и 4 тима во тимското надпреварување од факултетот за туризам и бизнес логистика и имаме гости од кулинарската академија во Бугарија, од Софија, кои што се представници од странство. Забележувам и во поглед на жири комисијата веројатно имиња кои што значат многу во ова област, кои се да ги представите? Точно, тоа се комисијата е составена од искусни готвачи кои што се членови на Светската федерација на готвачи, кои што доаѓаат од двете македонски асоциации на готвачи. Исто така во делот на послужување на вино имаме судии од Македонија, дел кој што се професори, дел од Центарот за стручно образование при Министерството за образование. Колку беше тешко или лесно да се организира еден ваков настан, многу учесници и колку тука и студентите се активирани? Па морам да признам дека целата организација е од страна на студентите. Ние сме, да кажеме, една логистичка поддршка и морална поддршка во поголемиот дел. Инаку, целата организација е на студентите, односно на студентите од гастор тимот на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Сладки маки се ова да се организира ваква манифестација. Сладки маки, ке кажам, има доста работа, меѓутоа, кога се работи нешто со љубов, сите тие препреки на кои што наидуваме, можеме да ги решиме. А морам да кажам во оваа пригода дека доста спонзори не поддржа. Најпрво не поддржа Државната агенција за поддршка и промоција на туризмот и голем дел од стопанството кој што го спонзорираше овој настан, кој што не помогна со намирници, со се она што ни требаш, промотивни материјали и така натака. На некој начин се потврдува соработката на факултетот со стопанството, оно што во суштина и треба да биде резултатот се ово што работи факултетот. Точно. Од кога постоиме ние како факултет, 10 години, имаме константна една комуникација и константна соработка со стопанството, така да без стопанството ние не би можеле да функционираме, а и исто така овие студенти, овие ученици кои што се обучуваат за стопанството, значи стопанството го препознава, ја препознава нашата работа. Студентите на факултетот за туризам и бизнес логистика домакини на свои колеги на надпревар кој што го организираат. Александар и Ивана сме ве снимале во ситуација кога вие сте биле победници и сте освојувале награди. Е сега некој тука друг ќе освојува награди, вие сте организација. Беше ли тешко да се организира овој надпревар? Па искрено да кажам да. Тоа е доста голема манифестација, сепак ние имаме работено на други манифестации досега, но не толку големи колку оваа. Ова е меѓународен гастрономски надпревар фестивал кој што сите ќе го гледат, секаде ќе се слушне за него и за тоа требаше да се обрне малку повеќе внимание да биде перфектна организација. Колку студенти учествувате во организација? Е сега, самиот почеток го започнавме ние четворица, јас, колегата Александар Насов, колегата Кристијан Савевски и Владко Стојменов. Ние четворица сме на еден начин проект менеджери на овој цел настан, а додека потоа ни се вклучија и гастро тимот кој се сега веќе 40 членови организација. Ќе голема организација, Александар, пак ќе кажам, како е сега да гледаш од страна како се надпреваруваат други? Имавте ли време воопшто целата трка се да биде организирано, да видите што се случува или моравте само да трчате се да биде во ред? Па и нешто и гледаме, нешто и организираме, значи тешко е, стварно е тешко да се организира нешто овакво, пошто има многу волонтери, треба да се координираат за да биде све во ред. До сега задоволни ли сте од тоа како се одвива до сега? Да, до сега сме
супер задоволен. Много и пак да ве прашам, да можете да бирате ке бидете от тази страна или в организация? В организация. В организация. В организация. Колко и да е тежко, сепак тензията, възбудата не е толкова голема. Колко и да е тежко, сега додека да се спрем, кога го гледаш, крайният резултат веке е много по-лесно и много по-гордо се ти е. Задоволство от още сте го направили сега. Откъде се имате участници? Участници имаме от средните школи от нашата земя, 5 школи средни, от нашия факултет. Исто така имаме от рестораните някои участници. Исто така можем да ги похвалим, защото дойдала участниците от България, от КРЦ Академията в България. Само тия ни са от страна. И тие са участници в натренировачки отдел? Да, вънатренировачки. Имаме исто така и судии от двете асоциации в Република Македония, от Гастромак и Macedonian Multi-Ethnic Culinary Chefs. Исто така имаме судии от Masterchef асоциацията в Босна. За ресторански отдел повеките судии ни се професионалци, професори, стручни лица от тази струка, сомелиери, послужувачи. Говорим с Татяна Димитрова от Кулинарската академия от София. Господин Димитрова, да ни я представите вашата академия, що работи и кой мотива да участвувате от едно и натрувър на факултета за туризъм и бизнес логистика в Шпит? Здравейте! Като представител на HRC Кулинарна академия искам да благодаря за поканата да участваме днес в това кулинарно състезание. За нас е истинско удоволствие. Нашата академия съществува от над 10 години в София, България и обучаваме кулинарни ентусиасти в програма, която е 4 семестъра кулинарни изкуства. Нашите студенти идват от всички краища на света, от Бразилия, от Китай, от Виетнам, от абсолютно всички краища на света. Дългата ни програма, която е кулинарни изкуства, има 4 семестъра, като първия семестър протича в Кулинарна академия в София. Втория семестър нашите студенти отиват на стаж в Европа в 5 звездни хотели и ресторанти с Мишлен звезди. Третия семестър преминава в нашия учебен ресторант в центъра на София до НДК. И четвърти семестър нашите студенти отиват на стаж в Съединените американски щати, след което са готови да имат собствен ресторант и да го движат без никакъв проблем. Рекохте 10 години постоя академията. Какви резултати? Дали досега има студенти, които са завършили там, па се некъде познати во светот на кулинарството? Завършилите при нас студенти са разпръснати по цял свят. Имаме главни готвачи в Ню Йорк, в Белгия, в Германия, в Холандия, абсолютно навсякъде, където се сетите по света. Значи Кулинарска академия со реноме. Колко има в България такви академии? Колко им во високото образование има институции, които се занимават со кулинарството, гастрономията, туризма? Мога да кажа, че се броят на пръсти. Ние сме от топ 3. Мога да кажа най-голямата академия в София. Дали очакувате резултата от своите ученици и студенти овде на овој надпревар и участвували ли на други надпревари, постигнуват ли успеси? Участваме в много надпревари. Тук очаквам да вземем купа. Може да видите бокс номер 6, да заснемете резултатите. Нашите студенти са много отговорни и навсякъде взимаме награди. Така, колко евентуално, на кой начин некой, ако е заинтересиран, може да се запише? Какви са условите за запишуване и студиране на академията ваша? На нашия уебсайт www.hrcacademy.com може да се кандидатства. В същия ден получавате отговор от нас с обяснение за всички програми и цени. Благодаря много. Кристиан Савевски и Владко Стойменов, вие двајцата сте дел од оние кои што започна најмногу од почетокот со организација, задолжени за ресторански одел. Кристиан, што друго имаше освен овој дел кај што се готви, за кој дел вие бевте задолжени во организацијата? Вака, ресторанскиот дел се состои од две категории. Едната е послужување и презентација на мени, едно е трка на келнери. Вака, за презентацијата и послужувањето на мени,
Учесниците треба да си направат собствено мени според стандардите на кои им ги имаме дадено, вината кои им ги имаме изпрезентирано на нашите вебсайтови предходно. Со тоа имаме 4 или 5 суди моментално за презентацијата на вино. Учесниците моментално се надпреруваат, организацијата иде во најдобар можен ред. Сега овде оди во најдобар ред. Колку време се подготвувавте инаку? Беше ли тешко се подготвувавте? Па се подготвувавме околу 3 месеци. Веќе ова последнава недела турбо беше. Најчесто презентациите ги правиме во нашата сала за ресторанти. Така. Тоа. Ќе има и трка на келнери. Ќе започне доправа или? Да, сега да се заврши треба прво послужувањето на вино и потоа имаме трка на келнери. Во трката на келнери имаме пријавено 8 натпреварувачи кои што ќе се натпреваруваат по двајца, ќе се тркаат еден спротив друг. Да. Кој ќе стигне прв, тој е поминува во следен круг, така до седо финал. Соглед на тоа дека сте били на вакви натпревари и на други места, задоволни сте досега, како вие се покажувате како организатор? Да, според работата што ја завршивме и едно што имаме да ја завршиме, мислам дека се добро тече како што треба. Сите послужувачи се во ред, така да. И ги прашав вашите колеги Александар и Ивана, потешко ли е да се биде организатор или да се натпреварувате како натпреварувачи? Бидејќи сте биле како натпреварувачи? Љубовта е неизмерна за овој настан, така да не е тешко ни тоа ни тоа. Кога ќе бидете натпреварувачи, сакате да бидете потоа и организатори, така да организација е многу подобра, но многу потешка, има многу работа, но се исплаќа на крај. Но љубовта си е љубов. Така, благодарам. Говараме со Марија Јанеска, менеджер и шеф на резиденцијата или како ви на резиденцијата на британската амбасада во Скопје. Вие сте денеска овде на натпреварот на факултетот за туризам и бизнес логистика во улога на судија. Кои се вашите впечатоци досега од оно што видовте, што го работат студентите па и гостите од Бугарија и средношколците? Прво да се заблагодарам значи за поканата. Чест ми е да присуствувам на овој настан. И како прв настан, како прва организација, можам да кажам дека е на многу добро ниво. Нели, веќе соработуваме со надпреварувачите, со студиите, заеднички ги решаваме работите и нагласуваме каде што треба, нели, да се измени, да се поправи. Иако надпреварувачки дел, студентите веројатно тоа го сваќаат надпреварувачки сепак. Кој ќе биде бенефитот за нив според вас, бидејќи веројатно од сето ова ние тие не треба да се надпреваруваат, треба да научат така. Науку повеќе. Пред се дружбата, размена на искуства, многу нови работи научени, тоа ќе биде најголемиот бенефит и мислам дека ќе им биде одскочна даска за понатамошни успеси. Е, сега, интересно е, многумина, што сметате, колку е важно да се инвестира со вакви факултети во поглед на едукација на кадри кои што понатаму ќе работат во гостителството, гастрономијата, во туризмот, воопшто? Значено ли е да се поставува повеќе внимание на ваквите настани и на образованието? Секако. Ова е еден вид пракса за учениците, за студентите, значи, место... позиција каде што можат да научат многу повеќе, можат да вложат многу повеќе труд и нели нормално да се поттикнат за понатаму да си имаат желба нели во понатамошни успеси. Секако дека е многу добро да си има многу повеќе вакви настани. Рековте дека комуницирате цело време со нив, како ги сваќаат забелешките, ајде да речеме, дали ги сваќаат нормално или имаат треба? Како ги гледате? Тоа ми се допаѓа што позитивно ги прифаќаат нашите критики, нашите коментари и се надевам дека ќе применат барем дел од тоа што до сега им го укажавме во нивните постапки. Благодарам.